Информацијата за исправноста на водата од регионалниот водовод и другите јавни водоснабдителни објекти во општина Кочани во минатата година предизвика бурна расправа на денешната седница на Комисијата за комунални работи. Претставникот на Центарот за јавно здравје истакна дека водата од градскиот водовод е физички, хемиски и бактериолошки исправна. Во однос на физичко-хемиската испитувања, водата е исправна. Бидејќи ова е преработена вода од фабриката, бактериолошки и хемиски е исправна. Одговорните од водовод за квалитетот на водата истакнуваат. Водата во општина Кочани е бактериолошки и хемиски исправна, без никакви дилеми, тоа е недвосмислено покажано и докажано со нивните анализи, со мониторингот и анализите кои ги прави Водовод Кочани во својата лабораторија. Значи, имаме 24/7 мониторинг и на излезот во фабриката и по водоводната мрежа. Дури отидовме и чекор подалеку, значи, го вклучивме и центарот, Републичкиот центар за јавно здравје од Скопје, кој е наша законска обврска, која во целост ја исполнуваме, кои што вршат дополнителни испитувања на најголемо можно ниво во Република Македонија, каде што резултатите недвосмислено покажуваат дека водата во општина Кочани во водоводниот систем е безбедна за пиење. Центарот за јавно здравје од Кочани направи испитување на водата на повеќе селски водоводи и алтернативни јавни водоснабдителни објекти, при што се констатирани повеќе неисправни водоводи. Водоводот во село Нивичани, населението од Нивичани се снабдува со вода од две каптажи. Поголемата каптажа претставува зафат на површинска вода од ловниот резерват. Со тоа водата од овој водовод е секогаш бактериолошки загадена, а при врнежи и заматена. Среќна околност е што резерватот претставува своевидна заштитна зона на површинските води, па така не доаѓа до некоја хидрична епидемија. До сега не сме имале констатирано.